За околу 1200 болни и изнемоштени лица и над 200 затвореници во источниот регион, изборите започнаа денес. Само во Штип право на глас денеска имаа 138 болни и изнемоштени лица. Дел од нив уште од утрово го остварија своето гласачко право. Кај жена ми гласаше, 16 години ми се предвидела, од неа сум таков се јас. Па, кој е подобар нек победи? Народот кој сака. Гласам, не секој, што е имало, се гласам, редовно гласам. Прв пат ли дома? Прв пат дома, прв пат. Прв пат. Но последното си одија во гимназијата, ама сега коленото не може да одам. За на Драги и на сите како него да им се овозможи да гласаат денес, комисиите работеа цела ноќ. Се е како што треба, синоќ работевме членовите или во полн состав општинска изборна, ги средивме материјалите за да денес оди ланчано и секоја избирачко одбор, значи секое место добие со цела материјална структура внатре за да се одвива гласањето во ред. Добивме акредитирани овластувања, меѓу кои се појави и ОПСЕ, така што и тие се дел од самиот процес на гласањето, исто така и МОСТ. Во сите избирачки места во источниот регион, денешното гласање се одвиваше без никакви проблеми. Избирачко место 0573, Ново Делчево. Гласаат денеска оние кои што се пријавени како неспособни да дојдат на гласачкото место за во недела. Тоа се седум гласачи од 573. Одиме, ги посетуваме и им овозможуваме да гласаат. Се наоѓаме на избирачкото место 2293. Вкупно гласачи има 969, а има пет болни изнемоштени лица што своето право го изведоа дома, во домашни услови. Идентично беше и во Штипскиот затвор, каде денес гласаа осудениците. Имавме гласачи од 42 општини и до 11 часот гласаа 51 гласач од вкупно 233 на гласачките списоци. Немавме никакви проблеми, имавме само некаде двајца гласачи со важечка лична карта, а ги немаше во гласачкиот список. Сите останати ќе гласаат утре. Избирачките места се отвораат во 7 часот и се затвораат во 19 часот. Овде право на глас имаат најмалку избирачи во државата, вкупно 282 727 лица со право на глас. По општини во Штип ќе гласаат 38 019 гласачи, од кои 3606 се на посебниот избирачки список кои гласаат во странство. Во Берово има 11 194 гласачи, 150 помалку од претходните избори и ќе се гласа на 16 избирачки места. Во Македонска Каменица има 6777 гласачи кои гласаат на 17 избирачки места. Во Делчево 15 049 гласачи на 36 избирачки места, а во Пехчево 4311 гласачи на девет избирачки места.